Денеска првото кафе ќе го испиеме токму на факултетот за земјоделски науки и храна. Првото кафе ќе го испиеме со професор доктор Миле Марковски, кој всушност е декан на самиот факултет и редовен професор. Ќе поразговараме за тоа како е да се извршуваат двете работни обврски кога станува збор за редовен професор и декан, но исто така ќе поразговараме и за самите студенти, односно колкава заинтересираност има токму за овој факултет и како да се задржат стручните кадри во границите на нашата држава. Ќе му посакаме добро утро. Добро дојдовте во утринската на Телма. Навистина ми е драго што вака ете го започнуваме утрото токму на факултетот за земјоделски науки и храна. Овде всушност на факултетот извршувате две функции, освен тоа што сте декан, исто така сте и редовен професор. Колку тоа бара посветеност и дали тоа значи дека не само утрото, туку во текот на целиот ден сте навистина со многу врски и сте зафатени? Точно, кога си на некоја функција, обавуваш две функции кои во високо образовно станува. Убаво кажавте, јас сум редовен професор на факултетот за земјоделски науки и храна, воено и декан од 1 мај 2024 година. Претходно бев продекан за наука и соработка со стопанство, исто така бев и професор. Тие две активности на факултетот за земјоделски науки и храна паралелно ги водиме и секој декан претходно и секој иден декан понатаму. Тие функции ги обелува паралелно. Нормално, наставата е секојаш на прво место, се останато е она која што го дополнително го работиме како активност. Работата со студенти, она за која што јас сум изучувал, за она која што сум биран како доцент во одреден сега редовен професор, е нешто што ме исполнува секојдневно да посветам подолго време на самите студенти, на предавањата, вежбите, лабораториските вежби, теренските активности. Нова функција која што сега обавувам, декан на факултетот, се одразува малце во однос на комуникацијата со студентите, онако како што јас се посакувам, но не на штета на самите студенти. Сепак таа функција е одговорна затоа што сега сум во постојана комуникација со сите студенти и со сите вработени на факултетот, така што се задоволуваат и апетити на студентите и на вработените подеднакво за сите во целиот временски период додека сум на работа. Како вообичаено ви поминуваат утрата? Дали навистина сте зафатени или пак имате време и за едно кратко еспресо? Значи, утрата почнувате, ја станувам многу рано. Во 6 сум веќем станат. Во пред 8 скоро сум на работа, зависи од сообраќајот во градот. Пред 8 сум на работа или во 8 часа сум на работа. Идам тука во канцеларија, во деканските простори, отворам простори, тука се службите кои што си работат од 8 сато. И првото утринско кафе го пијам во лабораторијата по педологија, бидејќи сум јас редовен професор по педологија. Првото ритуално кафе го пијам со моите колеги, драги колеги. Тоа е прво кафе кој што го пијам дома. Многу ретко пијам кафе, првото кафе го пијам на работа, во лабораторија 51. Секогаш кажувам на вработените, првото утринско кафе, ако ме барат и сега како декан, првото кафе е во лабораторија 51 со моите драги колеги, професорката Миткова, колешката Тодоровска. Го пијаме првото кафе, сега е кратко, шорт кафе, многу кратко, на брзина, колку да се видиме, да дадеме некој напасија во текот на денот кој што треба да ги работиме на катедрата, тоа е во лабораторија, и одма се спуштам долу во оваа просторија кој што сега. Седиме и разговараме овој разговор и понатаму почнуваат ековните активности кои што се во текот вообичаен. Сега немаме, кога немаме студенти, 1 октомври почнува академска година, сега имаме испити, термини, закажуваме, правиме распореди, сите оние активности кои како декан заедно со соработниците, продеканот за меѓународна соработка, продеканот за настава, продеканот за наука, се состануваме, даваме координации и координираме службите и почнува активноста на самиот факултет. И така почнува денот, а како ќе заврши, кога завршува, тоа зависи од активностите. Некој завршува, ако сме експедитивни во разумен временски рок, според работното време, 16 или 15:30, но знае да заврши во 17:30. Што за вас поточно представува добар универзитетски професор? Добар универзитетски професор значи посветен професор, наставник кон студентите и кон работата кој што е сака. Пред се, образованието и една добразбата на самите студенти. Да студентите кои ќе дипломираат конкретно на нашиот факултет, конкретно за мојот предмет педологија, да ги добијат сите оние сознанија кои што се потребни, зашто педологијата како наука е задолжителен предмет скоро за сите студиски програми, скоро за сите студиски програми и фундаментална наука која што се изучува на нашиот факултет.
Во однос на комуникацијата со студентите, секогаш сакам предавањата да бидат интересни, да бидат достапни за самите студенти. Нашата литература за студентите онлайн поставена, значи нашите учебници по педагогија и учебникот и помагалото практикумно по педагогија се онлайн поставени на веб страната, студентите може слободно да се црпат таа информација, одат на веб страната на факултетот за земјоделски науки и храни, се ја симнуваат литературата и така натаму. Тоа е во однос на литературата која што е достапна. Понатаму достапноста и создавањето на еден пријатен амбиент, една пријатна атмосфера во текот на предавањето допринесува да едноставна таа комуникација професор-студент да биде сепак на едно ниво кое што е академско и да може таа комуникација да вроди понатаму со резултати на самите студенти. Секогаш ќе скажувам дека сега поново, порано кога студирав јас можеби немаше анкетни прашалници и така натаму, сега секој професор, секој настаник подлежи на евалуација, значи на тестирање од страна на студентите. Пластично кажано, така што секој студент на крајот од годината професорот може да го евалуира во однос на неговиот квалитет на предавање, достапност, испити, присутност на предавањата, присутност на консултациите кои што му се потребни на студентите. И јас се надевам дека еден успешен професор да биде во секој момент во текот на работното време достапен за самите студенти. Кога не е достапен, на прашањата кои што се поставуваат по мејл адреси на службените мејлови треба да одговори на сите тие прашања кои што се за наставната дисциплина кој што е предава, термини, испит, консултации и се она кое што е предвидено со наставата. Така што секој професор треба да биде посветен кон работата која што ја сака, затоа што сепак овде станува збор за високообразовна установа, каде што градиме академски свет, кој што академски свет понатаму влегува во институциите во државата кои што треба да бидат со вештини и со квалификации кои што ќе бидат достојни за еден профил на академски граѓани во нашата држава. Генерално земено, кој е вашиот впечаток за заинтересираност на студенти за овој факултет? Дали ги имаме во доволен број и што очекувате од новата академска година? Значи, првиот уписен рок и вториот и третиот уписен рок се во месец септември. Почнаја, во однос на првиот уписен рок, ние бевме задоволни, затоа што запишавме подобар број на поголем број на студенти во однос на претходната година. Тоа е за нас охрабрување. Јас се надевам дека предвидениот број кој што сакаме да го запишеме како студенти ќе биде задоволувачки за нашиот факултет, за нашиот универзитет, но сакам да напоменам еден момент што е многу битен. Оваа академска година се запишаа студенти, т.е. ученици бруцоши во прва година со многу добар успех, значи одлични, многу добри кои што студентите очекуваме да покажат добри резултати понатаму во нивното студирање. Не е само да запишеме квантитет, не е битно е да запишеме квалитет. Затоа што сакаме тие студенти да останат во Македонија, дел од тие студенти да го продолжат образованието во втор, па и трет циклус, и дел од тие студенти може од таа генерација некој нив да остане во оваа академска средина на факултетот за земјоделски науки и храна. Во однос за заинтересираноста на оваа струка, јас се надам дека борбата со храна, достапноста на храната и обезбеденоста, суверенитет на една држава, тоа е обезбедувањето на храната, ќе се освести и македонското општество и кај родителите пред се да влијат на своите деца да што е можно поголем број на ученици, матуранти во четврта година, веќе му трета да почнат да размислуваат на овие струки. Не спорувам само за земјоделството како гранка, тука е шумарството, шумарски факултет, природотематички факултет, ветеринарен факултет, овој кампус на факултет. Јас нема да бидам себичен да кажам дека мора сите на факултетот за земјоделски науки и храни да се запишат. Зборувам на нашиот универзитет, на најстариот, најсовремениот, најдобриот универзитет во Македонија да се запишат на еден од овие факултети на кампусов, на нашиот кампус, на местото каде што сме сега. Така што добро би било да тие студенти се запишат кај нас на факултетот за земјоделски науки и храна, зашто факултетот за земјоделски науки и храна има можности во различни дисциплини, тоа значи различни насоки има на факултетот кои што се многу битни за нас како држава и надвор. Затоа што нашите студенти освен што се препознатливи дома, се препознатливи надвор, затоа што нашата диплома е акредитирана, без никаков проблем може да се нострифицира и некои од струките се веќе дефицитарни, се бара агроном повеќе, затоа што нема ни агрономи моментално незапослени. И личните примања, доходи на агроном дипломиран земјоделски инженер не се така мали за да нема интерес. Се надам дека оваа информација, овие информации кои што ги споделуваме на јавни медиуми преку социјални мрежи, дека ќе допрат до учениците и до родителите да влијаат на своите деца
да учениците, средношколците се запишат на нашиот факултет, одберат некои од тие насоки. Ние ќе одевме чекор понатаму, оваа година акредитиравме првпат, оваа година почнува на 1 октомври првиот академски час, почнува на новата новата струка, тоа е дипломиран земјоделски инженер по дигитално земјоделство. Таа студиска програма ја акредитиравме и се надевам дека оваа година запишавме добар број на студенти, се надевам дека до година ќе имаме уште можно поголем број на студенти на таа современа студиска програма. Не дека другите не се современи. Во секоја таа студиска програма се има дигитални алатки кои што самите дисциплини, наставни програми си ги воведоа, но ова е стрикно дисциплина каде што ние заедно со уште три единици науки направивме една структура на интердисциплинарност и поврзаност. Покажавме дека науки може да функционира интердисциплинарноста, спојот на повеќе единици во една единица. Во една студиска програма, тука сме ние носители, Факултетот за земјоделски науки и храна, Машински факултет, Финки Фейт, создадовме една струка која што е барана на пазарот, затоа што оваа студиска програма е проникната од потребите на македонскиот пазар, на приватниот сектор, каде што приватниот сектор бараше современ дипломиран земјоделски инженер агроном, агроном на новото време. Што е она кое што не ги задржува стручните млади кадри во нашите граници на државата? Или што треба да се направи за да ги задржи? Три клучни моменти кои што треба да ги задржи младите во Македонија да можат да работат, да живеат, се добри услови за работа, добра плата, значи добар личен доход и добар амбиент на работното место каде што ќе работат тие дипломирани земјоделски инженери. Тие се три работи кои што ако ги задоволи приватниот сектор, зборувам за приватниот, во државниот ги знаеме кои се условите, општо познати се секаде, ако приватниот сектор ги задоволи сите тие моменти, сите тие фактори, јас мислам дека никој од тие дипломирани земјоделски инженери нема да ја напушти нашата држава, нема ќе остане тука да работи. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам, секој што добро дојде на нашиот факултет. Се надевам дека и вие ја забележавте прекрасната атмосфера во која имавме можност да го испијаме денеска првото кафе заедно со професор Марковски токму на Факултетот за земјоделски науки и храна. А ние се гледаме повторно утре токму во оваа нова рубрика со нова личност и се разбира ќе имаме интересен разговор пијќи го повторно првото утренско кафе.